Референдумот на 1 октомври за независност на Каталонија, кој е забранет, ја внесе Шпанија во една од најголемите политички кризи во последниве децении. Централната власт во обид да го спречи референдумот, за кој вели дека е неуставен, спроведе низа рации во каталонските владини згради, уапси каталонски функционери и го конфискува материјалот за гласање. Каталонските сепаратисти, предводени од каталонската влада на Карлес Пучдемон, најавија дека ќе се спротивстават на владата на шпанскиот премиер Маријано Рахој. Тие велат дека нивната желба за независност е поттикната од нивниот уникатен идентитет, јазик и култура, како и од нивната потрага по подобра иднина. Според нив, Каталонија, која е една од најбогатите автономни заедници во Шпанија, дава премногу пари од буџетот за посиромашните региони. Многумина, како што е каталонскиот пратеник Джоан Коскубиела од левата платформа Каталонија да можеме, оценуваат дека одбивањето на Рахој да преговара со сепаратистите ги зголемува сепаратистичките чувства. ¿Por qué una parte de la sociedad catalana quiere ser independiente? Por muchas razones. Primero, porque quieren decidir su futuro político. En segundo lugar, porque el Estado autonómico que nació del 78 está agotado como forma de articulación social. Y en tercer lugar, porque el señor Rajoy ha sido muy irresponsable al no ofrecer una solución. Според него, единствено остварливо решение би било референдумот со преговарање, како оние што беа спроведени во Канада со Квебек и Британија со Шкотска. Со него се согласува и Марија Валеспир. Porque España es un Estado tradicionalmente represor al que nunca nos quisimos unir, nunca se nos preguntó. Y de manera legítima queremos separarnos. Джорди Санчес пак вели: La independencia de Cataluña no se hace en contra de nadie, no se hace en contra de España y mucho menos en contra de los españoles. Каталонската влада вели дека ако референдумот успе, едностранно ќе прогласи независност во рок од 48 часа. Потоа ќе почне да пишува нов устав и да ги гради структурите на новата држава, како што е државната каса, Централната банка или армијата. Мадрид смета дека гласањето е незаконско и најави брзо действување за да ја спречи владата на Каталонија да го стори тоа. Така наречената нуклеарна опција е ако се примени членот 155 од Уставот, кој му дава на Мадрид моќ да ја суспендира регионалната влада.